Над 30 деца продолжиле со ликовно образование, а основните знаења и вештини ги добиле во ликовната работилница на уметникот Славчо Максимовски, која постои веќе 7 години. Низа дечиња на различна возраст, со менторство на Максимовски, ги совладуваат техниките на ликовното сликање, а последните 4 години во соработка со Глигор Кондовски функционира и филмска работилница, во чии рамки младите се запознаваат со основите на креирањето филмови. Сепак, иако сиот вложен труд се исплати и од работилницата произлегуваат низа млади таленти и идни уметници, Максимовски вели дека досега не добиле поддршка од ресорното министерство. Оваа работилница ликовната веќе седма година се одржува во градот Тетово. Четврта година заедно со филмската работилница на Глигор Кондовски. Драго ми е да кажам дека од оваа работилница за овие 7 години излегоа околу 35 деца кои што го продолжија своето образование во средното уметничко училиште, и две или три се веќе на факултетот за ликовна уметност, но морам да ја нагласам и мојот револт и малку парадоксална ситуација, затоа што и покрај тоа што функционираме 7 години, не сме поддржани од Министерството за култура на Република Македонија и мислам дека заедно со професорот Глигор се трудиме и покрај тоа што живееме во едно време каде што непрофесионалците го имаат земено местото на професионалците и каде што ситуацијата со културата не оди во добар правец во нашата земја, мислам дека ние се трудиме некако со крајни напори да некако тоа го исправиме и да направиме едно убаво чувство, културно чувство, да поттикнеме кај децата една убава креативна енергија, затоа што Тетово има прекрасни деца кои што се талентирани, кои што се млади, кои што сакаат да се занимаваат со нешто креативно и со уметност и мислам дека треба да им се даде шанса. Мислам дека културните институции пред се треба малку повеќе да обрнат внимание, а и нормално министерката за култура ја би ја поканил, доколку се надевам има можност да дојде, за да види што ние правиме тука, затоа што мислам дека ова е нешто кое што е добро за градот. Максимовски вели дека позастапен е непрофесионализмот отколку вистинските вредности во светот на културата, но треба да се работи на решавање на проблемите, особено во Тетово, оти како што вели тој, во градот има навистина голем број на млади таленти. Фактот дека не работат ништо или многу малку се работи е многу очигледен со години наназад, затоа што со чест на исклучоци, многу мал број се компетентни, особено во културните институции. Значи, доколку сакаме оваа наша држава Македонија да оди во еден правец културен и цивилизиран и нормален, треба нормално секој од нас да се потруди на свој начин да придонесе за тоа. Ако сакаме да одиме во правец каде што не треба и да станеме нецивилизирано општество, кое што верувам дека никој од нас не сака, тогаш нека си продолжи со ова темпо. Со работилницата Максимовски и Кондовски континуирано реализираа низа изложби и проекти, преку кои младите го покажаа напредокот и креативната енергија.